Как видите, джемпер, значи дека е нова година, дечки! 2021 завршува. Време да ви ја честитам 2022. Денеска е за нас 30, меѓутоа вие го гледате ова видео на први, така да се надам дека сте мамурни, дека лежите, ќе не гледате сега од дома, ќе се опуштите, ќе трае ова видео заради тоа што сакаме да го посветиме на вас, на новата година, на убава македонска музика, таро може ќе има малце српска годинава. Во принцип што сакав да направам, лани ако се сеќавате, направивме новогодишно македонско карбол караоке со пејачи. Оваа година ќе правиме со јутубери. Во принцип сакав да бидат сите македонски јутубери тука. Сакав да бидат сите македонски јутубери, GP имаше факултет, не можеше да дојде, Кике и Иван имаат корона, да се здрави и живи, доздрават, са јеби га тоа, страната година ќе снимаме, на Стефан му пишав, не ми врати, други македонски јутубери, не знам кој има, не снимат и така натаму, не е битно. Одиме денеска, се забавуваме, еве ги првите двајца кои што се најголеми звезди на македонската јутуб сцена. Ова е Томски, каналот на Томски. Сеја да пеам или у кола? Запе. Домакине! А ова е Мандар, ова е Мандар, веќе добро го познавате, човек. Мандарчиче, пијан кавен човек. Трети дел е пијан факта пијан. Отварај кепекот. Одиме во кола да се дружиме, да ќе видиме кои ќе бидат другите јутубери, дали обшто ќе има или само ние ќе се дружиме. Здраво Дари на тебе. Ајде у комбе. Ајде да го брзо, ево, ајде ви на честитки, драги гледачи. Снимат. Дали сте спремни за новогодишниот карпол оваа година? Ја не сум спремен. Чичов, си кажете ми само. Дали ќе правиме добар карпол? Не. Зошто? Зашто не сме пејачи. Ај пуштете музича. Еве, Томски, ти ќе имаш честа за првата песна оваа година. Не, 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 ќе искирам. Чекај, ќе ја земам тоа ракија. Ефтен пи, ефтен вози ме, мојот хит го пуштам. Ти возиш ја, не вози. Чичо, ајде. Реално, тапа избор, бе. Слушай, мене ја пренода тој. Ода дама, колега. Даре, пей, даре! Покажи! Извини! Не море се ме се пиде го. Кој е песнава? Извини! Ако ја путуеш далеко. Дајде на запад, една супина однесе. Ово е јужна пруга, и љубав, и љубав. Не, ај пушти некоја што да ставам. Чекай, морам да дадам кратко објаснување за песнава. Ова ми е пример за пуштање на копан. Братов иде, вика кафана пуна дима курац палац, и вика ти седела си сама на шанком, оп, видел плен за напад. И... Братов гледање. Да се кренаш. Да, братов гледање плен за напад. Ао вика Копанов ќе го глодам се. И вика како да му влезам, како да му влезам, и братов иде и одма вика: "Рекох извини. Дал поред тебе седи некој?" И вида дека сестра не реагира, значи не седи никој, и вика одма: "Ја са тобом, Скопје, Белград, Беч, одма на втор збор он ќе носи брат на путешествие негде кај тебе." Кои се песни, бе? Луду се лажи продају, продају, и си вилчи отдају. Как е селян до изглежи на едно место? Можеш је пазити! И сега каже, раз, два, три, и... Не е ова, на наредно. Два, три, и... Ние ветер, ние чиша, ние ова, ја! Ахуја се лавич! Не, не, спасам ситуацијата. Гледате ли, дечи, која обучуваш, која пробуваш да правиш со јутубери карпол? Домакине, добри гости ти дојдо ја. Зашо не ја зема вакво да мамаш, бе? Да рапука ти! Како ми не ја зема? Само ти се... Па каже... Стано ти се... Чекай, брат, стопире! Стопире! Ја мислам, брат, дека не ни иде да ти. Не, ја мислам, нека треба да се откажеме од карпула да си идеме по дома. Па никој од нас не е пејаш, брат, прво лоша атмосфера правиме цело време. А да најдем...
Најде ме некој пејач. Ај, ја ќе сидам, бро. А? Чекај, бе, чекај, чекај. Не сиди, почекај. Ја најде ме некој пејач. Да најде ме некој кој пејач меѓу јутуберите? Марио, бро. Марио пее, бе? Звонете, звонете. Да, да, Марио. Ама он е од Куманово, бе, джарат. Стадо му со. Иди ме до Куманово. Киде ме до Куманово. Ајде, бе, бро. Чекај, ајде. Проблем, нема. Тигни, бе, брате, молам. Ало. Кај си, брат, шо преш? Еве со Благици со Ивона ни Скопјево се шетаме, се стациониравме по муабеци правиме. Со Благици и Ивона у Скопје се шетате? Да, бе. Шо збориш? Еве снимам влогче у меѓувреме. А ти дали знаеш дека ние сеаме многогодишен карпул, брат, и сме дибидус, не виде, не знаеме да пееме и бараме пејачи. Одитно бараме. А ти си пејач, а па ние слика и привика. Колку кошта? Дали сакате да биете во нашето новогодишно карпул караоке? Јее! Да пиеме или да пееме? Да пиете. А за пиење има нешто? За пиење ќе пиеме, не се кирете. Е, ај палете ни локација, ве земе, одма идеме по шотрани. А знаеш дека јас сум во близина овде кај тебе у студио? Ајде, идеме. Чао. Чао. Прецепи го мајсторе, мујди го утреки, усри да изгинемо! Опа! Са! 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 Дали ја спаса шурка да ја ги? Ајде, мајсторе! Струја ми е вратата, за тоа по полето. За тоа по полето. Ајде! Кај си сутка? Хело! Срејте ва на године! Срејчна за сите берикетна да! Срејте ва на године, људи, имам и ја истина! Срејчна да е! Ајде, чао! Кај сме даре, бе! Ке ме собера? Сиклеви. Не, брат, ајде. Чекајте, мате. Дојдај го на Марија и Плагица. Аплосно. Леле, јако. Вие треба да ни ја спасите ловата година, пошто ние не знаеме да пееме. Така. И поготово, и многу ми е кеф што Ивона е тука, мислам, еден од најдобрите женски вокали. Леле. Јас сикам една од најдобрите женски јутуберки. Затоа, Ивона, ти дам чест да ја почнеш оваа нова година со твоја омилена песна. Кажа ли дека Чипери нема да може да шалам? Кажав дека ја има поврски на факултет, баш ни е жал. Ама и ве си да го поздравуваме, Чипери! Бра, ајде поздравите го, Чипери! Ајде, ја поздравите! Сама е, ова жена без тебе, сама е. Добро, одма е боја. Ради ме, а сите други се клише. Ле, што е вако? Ја мислим дека овде се клише. Близко е што? Возда буката што му ја нанесе. Има нешто, ме. Само е, за последен пат. Аре, Топски! Оди, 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 врати се па! Оди, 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 врати. Она сите твои тајни ги крие. Она сите твои рани ги шие. Много е високо. Нема више, нема више разлога да воли. Ја нема никог да ми каже како да не воли. Да ми лукова земји лета. Де судбино што? Моја прогрета! Хей! Лагите, јави се! Поќо, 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 ремикс! Покажи! Аме, оди! Пара, копер, пара, пара! Нема, еве, нормален. Оптикно! О, дай шо приз! Мата! Мата! И вале! Еликоптер! Оди там! Я излези, дюречо! На пенджере! Отварай пенджере! Отварай! Изключай! Не се отвара, иначе ти излезе на пенджере! Раце си да се отвара! Горе! Горе! Да ги видиш! Јурјо, да ги видиш, сестро, да ги видиш, Јурјо, кој ги видите? Ја дома автоматот да го зеам. Хео!
tri jajca, zato mi je ovako v glas. Zato ti je ovo! Odakle si lepa djevojko, ja znate li ko ti rodi oko ko? Oni su tvoje, brate! Od ti rade kosa počaro, ko se stvori tako, pa mi se može! Duškanija, stavi što se zelat! Pogađe! Tušta ljubomora, ja se dinuvo! Samo pestane, one dinuvo! Nema žlomua koja tkade, treba složno da se žive! Katarakta, se dinuvo! One dinuvo! Nema žlomua koja tkade, treba složno da se žive! Treba složno da se žive! Treba da pomeo žutove! Dušmani odstavi! Zabo zelena! Srca naši da se vesela! Ljubomora pustani mi ubiva! Koga neko iz vaka uživa! Koga ne žele! Niko ništa ne ni može! Samo pesa da ni može! Bum bum! Bum bum! Niko ništa ne ni može, veseli se mili Bože, bum bum, ale ne bum bum. Evo duše, evo telo, evo srce zmora belo, evo ponos, evo stil, pa nek udari muzik zdravom, ako ne opet prevariš. Evo duše, evo telo, evo srce zmora belo, evo ponos, evo stil, pa nek udari muzik zdravom. A, dečki, a, kao za ubava nova година, ја мислам дека покрај новогодишниот карпул и возењава треба да имаме жива музика. Што мислите вие? Чај ќе одиме во среќа. Значи идеме сега на жива музика, дечки, во среќа не чека Огнен Здравковски. Огнен Здравковски! И ќе биде шоу! Се селиме во среќа! А сега се наоѓаме пред среќа. Голема благодарност до нив што ми ја возможија сега да имаме жива музика. Сега доаѓа и Оги Здравковски. Шо е ова? Нова? Каналот Нова Заро! Чеки са, ова е ново нешто? Ново е, брат. А зашто не седел да частиш? Па ти кажа дека треба да го земам, ама ја се стигне и сега ќе те частам сега. Ке ми испееш некоја за мене песна убава. Готово, брат. Фала, брат. Значи, иде Оги Здравковски, почнуваме со жива музика, е сега почнува вистинското шоу и музиката за новата година. Хајде, дечки, у среќа! Еве ги музичарите. Овие што каснат. Овие тој што касни. Дечки, ај живели. Ајде да сте здрави и живи. Ајде. Имате убава година, успешна. Ајде што вака да е. Ајде, Кисо. Коле потребно сите гости, малце ќе ви земеме од времето, тоа е. Има музика и убаво расположение. Среќна нова година на сите. Дами и господа, еве ти овој положи. Јас ако не пијам, нема цено. Oh!
Znao sam da si udata, a nisam mario za to. Kad se ljubav desi, na pogrešnoj je vesi, samo je žalo nasmija. Sjedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo sa alkoholom, vatru u grudima. Ne bi ovdje noći bila, ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli, prekasno, prekasno. Kada se ljubav desi, na pogrešnoj adresi, samo je žalo nasmija. Ja neću da se probudim jer Lazarov jer mogu da odim. I neću da se probudim jer mogu da povodim. Kad vidim ko sam, kad vidim gdje sam, kad vidim ko sam, kad vidim gdje sam. Sanjam pesmu tu i kako plačeš na mom radu. Ti ne brini što poželiš, ja da ću ti matrići mi. Do krv mi vri, da poludim, se razvalim, hajde dok smo mladi. Ova mi kešma nima, mi nek se noća slavi. Kad nismo sami, da mi srce zagalavi, da smo živi zdravi. Nek čaša puca, ne daj nikada da ludam, nek rakija je ljuda, hajde dok smo ba. Ako te neko pita, ma šta im briga, sa kim ja skitam i za koga, to ću ja da mi guzginam. Nek nađe mafija, to tako igram, a tebe snimam, hajde dok smo mladi. Това беше за Сизделеска. Срекна нова година друга. Се запиши. Срекна нова година и на вас. Ние малко сме признати. Меѓутоа, поетава на денешното видео беше позитивна енергија да влезе во 2022 много добро и весело. Дали гледа коментаре? Много яко. Много и спорија. Ваше е да ставите лайк и субскрайб. Да ви ја честитам новата година и се надевам дека 2022 ќе биде наша година. И да се здрави и живи, шо поиша ви кажам. Чао, дечки.